Дојдовме до чудни откритија, барајќи го крале Марко и кој откако конечно го најдовме споменикот, се испостави дека нашиот драг Дритон е плюкнат крал Марко, кола му е некој потомок близок. Цело време јас сум крал Марко. Огромен човек со застрашувачки поглед, со уште поголеми мустаки. Татко му Волкашин го опишал како својглавиот син над кој воопшто немал контрола. Одел каде сакал, пиел и спиел каде сакал.